Крапчето Палавко. Во едно широко сончево поле тече река. Над реката се оптега стар дрвен мост, по кој везден врват коли, луѓе, деца. Токму под мостот се синее длабок вир. Во тој вир од многу одамна живее семејството на кралот Златопер. Попрво, тука со својата многубројна челад го поминува летото, зашто е најдлабоко, а на други места реката секнува и станува поплитка. Кога по мостот ќе помине кола или нешто друго, а неговите коски ќе закрцкаат, ќе застенкаат од старост и умора, крапот Златопер ги советува своите мали крапчиња, на кои ова им е прво лето од нивниот рибји живот. Бегајте, немирковци, доаѓа чичкото со сламена шапка. Тој носи трска со конец, на конецот е врзана железна игличка, а на врвот на игличката црв. Штом ќе ја спушти во водата, немојте да трчите по црвчето, зашто чичкото веднаш ќе ве извлече надвор и ќе ве стави во кошница. Златопер беше стар и искусен крап. Знаеше што е добро, а што лошо, затоа малите го слушаа и веднаш се спуштаа на дното на вирот. Но, меѓу малите крапчиња имаше едно многу лакомо и палаво крапче. Поради тоа го викаа Палавко. Тоа често ја подаваше главата над водата, зашто беше многу љубопитно и сакаше да види што има на оној свет, непознат за него, каде што водата не можеше да допре. Еднаш на стариот дрвен мост седна едно дете. Беше во куси панталони и шарена морнарска мајца, а денот беше многу топол. Детето ја спушти јадицата во водата. И тука веднаш се најде Палавко. Ги сврте очите нагоре и виде дете. Охо, па тоа не е чичкото со мустаки, си рече. Ова дете сигурно нема да ме стави в кошница. Сакам да излезам од овде и да видам што има надвор. Цап, Палавко го лапна црвчето и веќе се најде на мостот. Кога детето го виде малото крапче, си помисли: ова не е за пржење, туку ќе го однесам во базенот, нека порасне. Внимателно го откачи од јадицата и го стави во една кофа полна со бистра вода. На Палавко тука му беше тесно, но мораше да издржи до вечерта, кога во кофата му се придружи уште неколку мали рибчиња, кои не беа за пржење. Детето ја зеде кофата и отпатуваа некаде заедно. Вечерта Палавко се најде во еден базен. Покрај него клокотеше поточе, весело и немирно. Еј, кој си ти и каде одиш? Го праша Палавко. Јас сум поточе, се чу одговор. Одам право во реката под мостот. А дали можеш да ме земиш и мене? Замоли крапчето. Јас сум токму од тој вир и сакам да се вратам дома, тука ми е тесно и здодевно. Можам, рече поточето, но чекај да заврне дожд. Тогаш ќе пораснам, ќе бидам посилно и ќе го залеам базенот, а ти ќе можеш да прескокнеш. Тогаш заедно ќе отидеме до реката. А кога ќе заврне дожд? Праша Палавко. Тоа ни јас не го знам, одговори поточето. Кога ќе се наоблачи небото, може и да заврне. Палавко секој ден гледаше кон небото, а тоа беше јасно како око. Иако имаше многу храна, во базенот му стана мачно. Немаше слобода. Неговата желба беше да плива во големата река. Но една ноќ, за голема радост на Палавко, по небото се натрупаа црни облаци. Потоа загрме, па засветка и најпосле се истори пороен дожд. Помалку чу како во базенот нешто шурка. Тоа беше поточето. Кога го исполни целиот базен, прелеа преку неговите рабови и тихо му шепна на крапчето: Хајде! Палавко весело се нурна во неговите бранчиња и тргнаа. Кога стигнаа под мостот во длабокиот вир, веќе беше утро. Охо, ти се врати, Палавко! Радосно го пречекаа неговите многубројни браќа и сестри. Ајде, раскажувај ни каде беше и што виде. Се ќе ви раскажам, рече Палавко, само не овде. Каде? Зошто? Се зачудија другите крапчиња. Таму, во реката, одговори Палавко, зашто овде може да дојде некој чичко со сламена шапка или дете со кофа, може да спушти црвче, а јас, знаете, од љубопитство не би можел да издржам, па пак ќе се најдам во некој базен или во некоја таба.